Ако не следите во овој момент, ова е оброкот на денот. Ако не гледате репризно, да знаете, ова е денес повторно уште едно издание, тоа со Антонио Вилковски, нашиот познат нутриционист, и рековме дека токму оваа наша сена ќе ја актуализираме и се со цел некако да ги стекнеме тие здрави навики. Шампиони сме, нели? Сигурно да. Мислам дека толку мобилни станавме дури да се случи било што, мислам ППП елементарно нешто да се случи надвор, не мислам дека ќе ми станеме конзистентни, ладнокрвно ќе изигнорираме и ќе се фокусираме на јадењето. Е како си ми? Супер. Наутро малце турбуленци, радио заврши. Да, секој ден така, брзински поминува денот и навечер веќе едноставно не знам ни име да си кажам, ама добро, тоа веќе ништо не е вообичаено. Знаеш дека, знам дека наутро како нас, да речеме си со во моментот слушателите на Антена 5 радио, кога тебе си започна обично денот? Кога се подготвуваш за работа? Па јас обично се будам 5:30. Добро, не сме сами, Иванче. Да, мислам, јас не сум... Не сме сами, Жан Вики. Не сум човек што многу лесно функционира на Сабајле, ама обврски, де се обврски, мора да се исполнат. Овој радиски термин, колко години си веки, Антонио? Па некато 2004. Тоа се две децени и рече се станување во 5:30. Да, со две деца плюс и така. И се тоа успеа да го вметнеш во својата животна приказна веќе 8-9 години како си дел од, односно го завршуваш нутриционизмот како дел од твоја професионална така, значи, нишка. Се си бара труд, се си бара да се вложи време. Да, посветеност. Да, така што ако седеме дома и се жалиме, не правиме ништо. Верувам. Па мора некојаш да се вложи жртва. Како не? Ентузијазмот, препоставам дека уште од првиот ден кога се заинтересира за нутриционизмот не те остави? Не, постојано само на дополнување. Не, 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 воопшто не, посебно не знам по комуникација со луѓе кога забележувам дека им помагам со нешто, макар и со еден совет од една реченица или не знам што, тоа ми е задоволство. Како не? Како не? 8-9 години во светот на нутриционизмот, не знам колку досега може би специалитети или деликатеси тој има подготвено, меѓутоа ние денес повторно ќе одиме со нешто што ќе биде наш рецепт на денот или оброк на денот. И Антонио ќе каже, решив да правиме гранула мусли. Да, како за брз оброк, за наутро, како за брза ужина, за да нема оправдување, нели нема време да појадувам, најчесто тоа е нели во денешното време со брзање на изговорот. И нема време да појадувам, па првиот појадок е некаде во еден. И после до вечер јадеме се што има дома. И потоа зашто имаме лош имунитет, а појадокот е нешто не неопходно и најважно за нас. Така, сите оброци се битни, не смее да се прескокнуваат, посебно да не заборавиме дека ни се јаде. Посебно луѓето, јас забележувам еве и од соработка со клиенти, луѓето што се посебно зафатени со работни обврски, едноставно од музикот го исклучуваат тоа дека треба да јадат. Кога ќе се осестат веќе е предоцна. И тогаш нели јадеме се што има дома, зошто ми се јаде, па изедов цел оброк, пак ми се јаде. И ете го, тоа е објаснувањето. Нередовни оброци, кој не може да се сети дека треба да јаде, подобро нека се стави подсетник како треба и на телефон и ќе свати дека уствари бил дека всушност бил гладен многу почесто во денот, само што тоа чувство го игнорирал. Јасно, и по тоа што велиш ќе одиме во фрижидерот, што останало од намирници ќе така се што се може, да. Ќе вметнеме, а ништо не сме вметнале. Така, и најчесто се бара нешто со вредности. Да, се бара нешто што е покалорично, нешто што веднаш ќе ги задоволи, затоа што тогаш веќе сетилата не реагира така едноставно како кога сме, да речеме, помалку гладни, нели? Така што се прави тогаш најчесто тој, да речеме, лош избор на храна или пријадување во најчест број случаи. За оние кои што не знаат, всушност дека секогаш или целта да влезеш во нутриционизмот ти била всушност да најдеш решение токму во предизвиците во делот на исхраната и како велиш, мојата мисија е да ја надминеме културата на диети и да се преориентираме кон секојдневно практикување на поздрава и избалансирана исхрана. Така, значи, мене воопшто не ми се битни правила кои што мене луѓе секогаш ме прашуваат, а смеам ли тоа да го јадам? Нема толку правила, значи тоа го дискутирам и на Инстаграм и најчесто луѓето кои што веруваат во овие денешни нели диети што се доста популарни, сваќам колку е големо влијанието. Ми негодуваат дека не може тоа така, не е така по правило, нема толку многу правила. На крај краишта, ништо во врска со исхраната не е никогаш децидно дефинирано. Се уште е во фаза на истражување. Се што се истражувања направени се врз база на животни, експериментални, значи животни. Ништо не можеме со сигурност да кажеме да мора, на Сабајле тоа мора да се јаде. Значи нема толку многу правила. Јас повеќе викам, гледате вие да си најдете некои правила кои што ќе ви одговараат, кои што ќе придонесат да внесете нови навики. А телото ќе си покаже така, само ќе се даде значи, прво тргнете од себе. Нешто што ќе ви помогне да внесете нови здрави навики, тоа нека се минимални, нека е еден оброк во денот за почеток, нека се три оброци во неделата.
и така натаму. Така што не диети, туку да видиме нас што ни одговара, што ќе ни приближи до здравата исхрана и до здравиот однос кон храната, значи да не се плашиме на храната. Да. Тие се тие, тоа е на што ги учам нели клиентите најчесто, затоа што сметам дека тоа е вистинскиот пат кон здравје, кон добар имунитет, а и добра исхрана. Знаеш како ова се кога велиш, се подсетувам на некои давнешни времења, нели, и храната си има своја еволуција, нели, во поглед на рецепти, излегуваат добри други комбинации и така натаму, ќе кажат, порано нашите предци или, не знам да речеме, генерациите повозрасни не се хранеле со просо, јаделе се што имаат на трпеза и така натаму. Да не забораваме дека никогаш пак и животниот век бил покус поразличен. Поразличен и така натаму, меѓутоа, нели, што велиш, секој ден имаме нови научни истражувања, меѓутоа, нели, верувам дека и ти тоа го советуваш. Одиме кон здравите навики, меѓутоа треба и неопходно да поставиме некаков филтер на тоа што се конзумираме во од аспект на информации. Бидејќи сме бомбардирани, тоа е со колегите зад камери го коментиравме, бомбардирани сме со политика, со црна хроника, со се што светот го копира и притоа забораваме за нашиот собствен космос и универзум и нашето обкружување кое што не е многу битно. За да бидеме ние добри треба, нели? Така, се посветиме себе време и внимание. Нели, интернетот има многу позитивни, ами многу негативни страни, затоа што денес сите се со доктор Гугл нели се лечат, така и се хранат луѓето. И потоа кога некој ќе излезе и ќе каже, па тие правила воопшто не се ни битни, не знам, тоа баш го спомнував оваа недела, не знам, не мешање јаглехидрати со протеини, јадење од сабајле само тоа, кој ги кажал тие правила? Тие се кажани правила од некој што држел диета или не знам што, научна основа нема за сето тоа. Зошто се стегаме со таа индивидуа? Зошто се стегаме толку во тие рамки, во тие правила, кога може малку да ги прошириме хоризонтите во врска со знаењето? И ќе видиме колку ќе се ослободиме и во храната и многу полесно ќе ни биде да ја префатиме таа некоја поздрава исхрана. Одлично. Може ли ние да си започнеме денеска? Може, да. Фин рецепт, еве Ивана, баш коментиравме дека ни секогаш не се вкусни твоите рецепти, така некако не бомбардираат со витаминска доза и енергија. Овој пат се одлучи на повторно еден здрав, вкусен и прилично лесен, можам да кажам, оброк, да, што многу едноставен е, значи за енергија во денес. Да. Значи ќе почнеме со овесниве снеговки за оваа гранула. И купечките има добри, некои не толку добри. За овесните говориме, така? Зборувам за општо мусли се продаваат така? На база на овесни снегулки. Ага. Купечки се продаваат, меѓутоа еве дома за да бидете сигурни што нели ставате како состојки, ставам овесни, овека и не е важно дали се мелени или целосни. Па подобро е да се целосни, овека. За овој рецепт е добро го да се. Да, добро е да се целосни, некаде 250 грама има овде. Овде имам по 50 грама мелени бадеми и ореви, мака што може и малку покрупно да се, не мора да се мелени, може да се искршени, дури так. Може и подобра структура ќе дадат. Додека јас и Антонио нели говориме за рецептот, вие ќе го имате графиконот со намирниците во грамажи, да си го запишате, ќе неколку пати ќе ве потсетиме. Да, еве ќе додадеме и малку семки од тиква во оваа комбинација и еве неколку семиња, нели за да нутритивно да го збогатиме. Сега некој ќе рече ова е премногу калорично, меѓутоа ова е голема количина што од која што земаме дел. Секој ден имаме значи подготвен поедок за цела недела. За цела недела. Земаме дел. Може да стои тоа во фрижидер, може до месец дена сигурно може да стои, може и повеќе, убаво спакувано. За еден месец? Да, затоа што ова ќе ти објаснам подоцна комплетно е исушено, така што нема што да го расипе, нели? Ако стои на ладно, може добро да може да се користи подоцна. Да биде во добра температура. Да, значи стави фленено семе и ставам и сусам се до тоа по три лажици и сега ова ќе го измешам и оваа смеса треба нели да се спои со нешто пред да ја печеме. Само ти кажам, ако носам и тавче за да се види како тоа се ти изгледа. Вистина? Да, комплетно. Браво. Овде имам урми, некаде околу 200 грама, некако ако сака помалку сладко може 150 грама сигурно, откиснати во вода. Аха, значи ги набавуваме, ги ставаме во вода. Да, да откиснам. Малку и после од водата вадиме некои 60 мл. А ке те прашам што е течноста, значи да. Добро. Јас ја зачувам водата 60 мл, некој колку да може да се изблендира, тоа е некаде четврт чаша, тука некаде. Отлика. Да. И ќе го изблендираме. Ова ќе дојде доста кремасто, се надевам дека блендерот ќе го издржи да, тоа. Сега да знаеш дека имаме и нели од оваа сеча, така што ќе видиш која може би посоодветна за визуелно, ама мислам дека со тие повеќе ножеви, да. Значи тука ги ставивме урмите така со водата. Урмите со таа малку вода зачувана. Так. Остатокот од водата од киснењето може комотно да се зачува затоа што таа е блага, може да се стави во кафе, во чај, место шеќер. Да, место шеќер, браво. И дава убав вкус. Да. Нели, ништо не смее да се фрли. Еве сега ќе го изблендирам ова.
Ладиме. Не, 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 нема потреба, тоа ќе ти објаснам сега само. Нема потреба да се додава и сега и смесата кога ќе ја мешам ќе биде малку се соедини. Да, ќе баш кога некој би ја правил би дошол под искушение да додаде малку повеќе вода, но не треба затоа што треба да се исуша. Така додаваме повеќе вода ќе биде како варење. Така што прашав, нема да ја постигнеме целта. Значи сосема окей вака да биде. Сосема окей. Ова е значи паста, ова може како за сладолед за нешто да се користи. Да. Не мора да биде баш за муслеве. Да речеме некоја не знам пандишпанко ќе направиме може такво нешто или пак ќе речам може да се стави еве во смуди утринско или не знам што некој да. Кога сака да заблажува место мет еве може урми со тоа и доволно да има еве и придонес диететски влакна да се доволно. Можеме да спомнеме знам дека има доста калиум или калциум имаше доста во урмата. Во урмата види во секоја храна има по нешто. Калиумот мислам дека беше еве јас треба да проверам за тоа. Во урмата е доста присутен, да. Така? Од урма најдобро е да за сладувачите вака од урма мелен урми се доста добри затоа што има и диететски влакна, односно шекерите што се содржени во урмата се на некој начин заштитени. Нели при кога влегуваат во метаболизмот. Така. На тој начин нели не успева толку брзо да се изврши таа абсорпција на шекери кога ќе навлезат нели во организмот. И еве да речеме урмата како блендирана како за сладувач би била една од најдобрите опции. Зашто велат веројатно поради големиот концентрат на шекери кој што има, велат дека не повеќе од 3-4 урми се доволно да се надополни додата од. Добро, да, точно. Значи така? Тоа е суво овошје сега да да се разбереме, сувото овошје е нели секогаш и калориски посконцентрирано и со шекери. Меѓутоа, сепак еве пак ќе речам, еве може да се на пример да се земат 2-3 урми да се изблендираат со еве го спомнавме кафето или со какао. И ете пак има добар за сладувач, значи 2-3 урми дури мислам дека и премногу е, преблаго ќе би дошло, а ќе се добие добар вкус. Јасно. Може ли нешто да спомнеме за овесните снегулки, Антонио? Знам дека во Соединетите Американски држави дури имаат ден кој што го означува денот за овесни снегулки. Да. Толку е распространети делот исхраната сега нели не само кај американците туку и во светот, иако американците се познати по гојазноста поради нели фастфудот и брзата исхрана. Меѓутоа, што би можеле да кажеме за овесните снегулки или ждарките кои што се вбројуваат како едни од најглавните можеби намирници во појадокот или генерално во денот кај бројни жители. Да, значи овесните снегулки или овесот да речеме се е доста добра опција нели наутро за. Прво брзо се подготуваат. Прво и основно со тоа да почнеме дури кога се во зрно, во форма на зрно. Исто така гледам често сега се рекламираат суплементи бета глукани и слично, тоа го содржат овесните снегулки, да. Нели, извесна доза и на протеини и диететските влакна што ни се потребни за регулација на шекерот во крвта, а тоа е затоа и толку се популарни нели посебно за во појадок, во првиот дел од денот да се конзумира. И кај луѓето што вежбаат бидејќи да дополнителна енергија. Да. И сега многу често ме прашуваат има ли разлика меѓу овесни снегулки и овес во зрно? Може би при преработката, зашто овие сепак се малку дели делно преработени, па се пресувани, може би се губат некои хранливи материи при таа преработка, меѓутоа не е нешто значително. Значи, слободно може да се користат овесните снегулки, ако некој нема пристап до овес во зрно. Така. Нели да се ги искористи за појадок, за ужина, за вечера, кога сака може да ги искомбинира. И значи ова смеса реков за тоа не се додава вода, еве успеа по вода распоредам. А знаеш дека да биде леплива. Кога го додаде, мислам да не е дефицит, ама на крај аз бев во заборави ванила да ставам сега ќе ставам само. Ао, прекрасно е екстрактот и јас да ти кажам сега последниот период да ставаме задолжително. И циметот. Некаде имам прочитано и чисто како информација многу важна, иако нели верувам дека оние кои што ги имаат во делот на секојдневието во исхраната дека го оптимизира нивото на глукоза во крвта. Самиот циметот? Да, се, доста често се препорачува кај луѓе што се со инсулин резистентност и да речеме и диабетичари. Исто така има антиинфламаторно дејство, така што циметот јас го ставам во секоја комбинација. Обично им препорачувам на луѓе, еве кога веќе ги спомнавме луѓе со инсулин резистентност, им препорачувам чајче ако пијат наутро да си стават малку цимет или да. Затоа што прво дава убав мирис, како не? А второ нели има и доста придобивки, здравствени придобивки. И асоцирам на празници. Секако, еве јас успеав ова некако со глобет да го измешам. Имам и ти реков и тава.
како се распоредува. Како се распоредува. Да, тоа е битниот момент. Го ставаме ова во тавата. И уште по-во мириса кога се пече, сега штета тука што не можеме да вклучиме рерна. Стварно, сериозно, многу убаво мириса. Да. Вака треба убаво да се распореди, да не биде некој дебел слој. Вики не е кромит. не, кромит ни лук овој пат. Убаво да се распореди, значи баш по тавчето да биде тенок слој, да не биде... Ага. Баш како... Да, да е, сега ќе го подигнеме, да. Е, вака убаво да биде распоредено. И може да оди ова на печење. Еве ќе им прикажеме. Се пече на ниска температура 120 степени, некои час и половина, практично повеќе се суши. Час и половина се пече. Да, на 120 степени, значи не е јака температурата. Јас обично на 30 на минути повторно го мешав, значи убаво да се измеша за да се распореди или убаво целата смеса да биде од сите страни убаво подпечена и на некој начин се суши и после ја добиваме гранулата. На крај се пакува или во книжна кеса или во стаклен сад, во фрижидер и може да се чува до 1,5 месец. Баш грицката. Да. Или може да се грицка, или сега ќе ти покажам една друга комбинација, само ево овде како можем да истурам, ова не ни треба. Значи еве уште наш подсетувам на час и половина на 120 степени го печате овој рецепт од повремено промешување како што покажа, значи јасно. Во да се превртат тие долните. Ова се всушност тоа ми е да речеме наместо да ги конзумираме копечките кои што ги има нели низ супермаркетите, може да си го направите, барем знаете што се ставиле во вашиот рецепт. Да ти дадам тебе една задача, да почнеш и болкото да го сечкаш. Ајде како изгледа печена нели гранулата. Ова е таза направена сериозно, претпоставам дека. Значи ова е веќе и смеам да конзумирам така. Да, можеш и така да ја јадеш, не е не мора да се потопува, може да биде... Затварај камера, чао. Ајде, вака да им дадам на колегите веднаш да конзумираат. Прекрасно. Режија, може да ги поставиме нели на мирниците со грамажа во моментот додека јас и им нудам на моите колеги. Еве ги на мирниците со стојките кои што може да се ги запишете. Прекрасно. Ќе додадам јас само и грозија и брусница ми ги зема пред време. Одлично. Ја заборавивме Ивана. Увесните ми ги зема пред време. Да. Прекрасно. Ивана чека стрпливо. значи, ќе ставам и суво грози и брусница. Уште не сме готови? Прекрасно. Добро. Толку готово. Ова е комбинацијата и сега уште да го сервираме. Ова, само пола да не го истурам надвор. Ја болкото не го исече, сега треба јас да го сечам. Јас тоа ќе го сторам. Овој пат, ако се пресечам, не ми давајте нож се вели. Не, обично никога не давам задачи во кујна, затоа што некако мислам дека јас ако го направам тоа е најдобро. Не, овој пат ќе бидам внимателен. На коцки, Антонио? Да, можеш само половина јаболко чисто за да можеме да сервираме. Сега како би се користело ова? Или може вака или да ја грицкаме како ужина, или едноставно како дел од комплетен еден оброк би еве вака на пример со тука имам јогурт. Значи јогурт или може сојино млеко или обично млеко, било како, стоплено еве на пример обично млеко. Ќе додадеме доволно се тие, доволно тоа јаболко. Сосема доволно? Па можеме уште малку да ставаме сега за да не губиме премногу време. Следното ќе оди во моделник. Да. Ќе додадеме јаболко или кој да е овоше, не е битно. И додаваме од гранулата. Само ова е чисто за сервирање, нормално ќе си додаде секој повеќе, не може со толку малку никој да се најаде. Браво, Антонио. Јас обично на моите деца им ставам во овошна салата. И сега тоа така целосно да го пробам. Ева, кај значи оваа комбинација може да биде сега повеќе јогурт или повеќе јаболко. Еве како би изгледало така еден фин оброк. Вкусно, нели? Многу вкусно. Еве го остатокот како изгледа. И сега да речеме, си правите една вака комбинација и ја конзумирате. Може да се чека да се откисне, да не биде нели никако не сака премногу крцкава и да нема никој оправдување зашто не конзумирал добар оброк уште рано наутро. Прекрасно. Можеш еднаш да ги погледнеме со стојките, чисто да видите уште еднаш за овој рецепт. Гранула мусли на нашиот Антонио Велковски, нутриционистот. Се тоа ќе имате прилика да го погледнете веднаш по завршување на мисијата. Веројатно за 24 часа прилика ќе се појави на твојот блог. Ајде да јадеме. Да, да. И на Инстаграм те комуницира секојдневно. Секојдневно, да, кој сака повеќе информации. Јас сега во последно време малку повеќе снимам видеа, место пишани текстови затоа што гледам дека прво се стигнува повеќе до
до нови фоловери на тој начин. Второ, луѓе гледам дека по-добро ги примаат информациите кога се снимени како видео отколку напишана варијанта, така што сега тоа е трендот, нели? А и по-читко и по-убаво е кога нели некому се обрекаш фака, да речеме и преку видео, да, те така, гледаат, те доживуваат поинаку. Да, Instagram Reels и видеата на TikTok сега се тренд, така што мислам дека тоа е по-добар начин на комуникација. Сигурно ти помагаат сигурно и дечињата околу социјалните алатки денес. Не ми помагаат, да ти кажам. Сам се снајди во светот на социјални медии, секоја чест. Не сум уште, да речеме, комплетно снајден. Не знам, пред некоја година си го водев мојот приватен профил и тоа што не се ни замурував со некои алгоритми или слично. Сега следам јас и мојата сопруга, најчесто ги следиме тие работи колку што се може, нели? Сепак јас не сум од помладите генерации, па толку лесно да може би да се снимам и да сликам, и немам толку време. И поради обрските кои што ги имаш, така. Меѓутоа гледам да го одржам профилот колку што е можно up to date, нели? Она биде, да, навремено се да биде, да не застојува и така натаму. Да те прашам само за крај, ќе имаш нешто добро од сега, нешто што ќе ни подготиш и нешто што ќе го поставиш на ајде да јадеме .com и на Инстаграм за празниците, претпоставам дека ќе скомбинираш нешто што е со тиква. Па, што ќе доминира, да речеме, за празничниот дух од ајде да јадеме? Размислував баш нешто, па се мислев некоја убава, не знам, или салат или некој празнично, некој мафини пак или ќе видиме нешто. Имам неколку комбинации. И ова ми дојде како идеја во последен момент, знаеш кај ми некако е, доаѓаат идеите, меѓутоа во последен момент сосема друго нешто планирам, да. Ке ти дојде? Така што додека не ти напишам мејл или не ти известам, ништо не е сигурно. Ама очекуваме сигурно изнадување за до крајот на годината. Ке има, сигурно. Ке има. Супер, се гледаме следниот четврток. Договорено. Ивана е исто така голем љубител на твоите салати, како и сите ние, така што очекуваме салати, очекуваме нешто секако и во овој празничен дух, да не знаеш како денес од сметот. Сигурно. Ајде да јадеме, Антони Велковски, и понатаму во нашето издание на Оброк на денот. Уживете, секако дека и овој оброк го имате на YouTube каналот или како што кажавме на неговиот профил. Поздрав и убав ден, Антони. Убав ден, се гледаме. Се гледаме, останете на Телма.